Денеска изминуваат точно 20 години од успешно спроведениот референдум на кој македонците се изјаснија за самостојна и суверена држава. На поставувањето на ова прашање, кое беше чиста формалност за докажување на волјата на народот, му претходеше усвојување на декларација за независноста од првиот повеќепартиски македонски парламент. Историскиот датум е во предвечерието на распадот на СФРЈ, 25 јануари 1991. По него следува 18 септември 1991. Тогаш беа прифатени референдумските резултати во собранието, а 17 ноември е денот кога беше усвоен новиот устав. Со овие чекори веќе беше зацврстена новата држава. Следува историскиот 8 април. Со акламацијата во Генералното собрание на Обединетите нации, Македонија беше примена за 181-та рамноправна членка на светската организација. Врз поставувањето на темелите на државата се надвиснува бојкотот на референдумот од албанската етничка заедница и неподдржувањето на новиот устав од пратениците албанци. Ова го повлекува следниот историски чекор. Постконфликтното подпишување на Охридскиот рамковен договор во 2001 со што е надополнет уставот. И тука повторно темен облак врз среќата на македонците. Поради противењето на Грција, која и денес не го прифаќа уставното име, за членувањето во Обединетите нации беше направено под привремената референца ПЈРМ. Тогаш почнуваат и денес се уште незавршените разговори за решавање на проблемот со уставното име на државата. Исто како и пред 91-та, земјава и понеа се соочува со бројни тешкотии. Ги споменуваме трицифрената инфлација од почетокот на 90-тите, грчкото ембарго, косовската бегалска криза, конфликтот во 2001-та. По полнолетството на патот кон зацврстувањето на демократијата и евроинтеграцијата, повторно не откажувајќи се боревме за остварување на стратегиските цели. Го прекроивме законодавството по теркот на ЕУ, ја децентрализиравме власта, спроведовме реформи за да му се доближиме на НАТО. Сепак на патот ни се испречи Грција. Во 2008-та од самитот на Алијансата во Букурешт, дома се вративме само со условна покана за членство. По истиот пример, јужниот сосед ни се испрачи и на патот кон евроинтеграцијата. Денеска, 20 години по референдумот за независноста, застануваме да видиме докаде сме и што сме постигнале. Го очекуваме новиот извештај од Брисел за напредокот на земјава на патот кон евроинтеграциите. Чекаме датум за почеток на преговорите за членство во ЕУ. Чекаме се по неизвесен договор со јужниот сосед околу проблемот со името. Чекајќи сепак се гордееме со воспоставените дипломатски односи со 168 држави во светот и со тоа што дури 132 земји не признаа подуставното име.